Агро, Горни Подлог е новата задруга што ја основаа земјоделците од Кочанско. Велат дека е прва во регионот, седиштето ја е во Горни Подлог, а за почеток се здружиле десетмина. Сите учествуваат со собствен капитал во основачкиот влог, без да внесуваат земиште и опрема. Задругата е од мал обем, но задругарите се надеваат дека во иднина ќе се прошири. Очекуваат здружувањето да им помогне во подобрување на условите за производство, зголемување на продуктивноста, но и за пласман на она што ќе го произведат. Ние ќе имаме големо, по-големо производство, ќе имаме бенефит во репроматериали, ѓубрива и така, што сметаме дека тоа е едно од најбитните работи за секој земјоделец. Сметаме дека со нашето формирање, сите останати ќе видат дека тоа ќе имат бенефит и ќе ние прошириме задругата во што поголем број луѓе. Здружените земјоделци од Горни Подлог се свесни дека секој почеток е тежок и на стартот од функционирањето на задругата се уште се без простории. Од општината им ветиле дека има можност за почеток да добијат една канцеларија, но се надеваат дека во перспектива и самите ќе станат финансиски мокни за да изградат свој објект. Неколку месеци откако функционира задругата, интерес да се зачленат во неа изразуваат и други земјоделци. Па јас кога се формираше задругата не бев тука и не знаев и сега видов дека има добри придобивки и сакам да се приклучам во задругата. Има добри идеи и така. Ја имам добро производство, поголема декаража и за тоа сакам да се приклучам во задругата. Задругарите од Агро Горни Подлог планираат со поддршката што ја дава државата да набават механизација за обработка на земјоделското земјиште. Велат дека желба име во иднина да инвестираат во машини и погон за преработка на оризот. Свесни се дека тешко можат да ги стигнат позициите што некогаш ги имаше задругата Моша Пијаде, но се надеваат дека колку толку ќе овозможат заживување на животот во селото и обезбедување работен ангажман на младите.